Тетово ќе развива екстремен велосипедизам. Новата велосипедска патека која се обележува деновиве наидува на потсмев во јавноста. Бројни препреки, отворени шахти, нерешени проблеми со контејнерите и паркирани возила на самата лента. Велосипедистите кои ги сретнавме велат дека е добро што се мисли и на овој тип сообраќај, но прашуваат каде е функционалноста. Не се почитуваат правилата. Ете, видите како се паркирал овој. Што да правиме сега? Каде? Мора па на тротоар. Види контејнерите, од каде да проаѓаме? Мора да има полиција да ги казна. Ако не ги казна, нема, не е ова, не е, катастрофа е ова. Ова е катастрофа. Ова не е добро, не можеме со точак никако. Качи се нагоре, качи се надоле. Никако не можеме со точак да идеме. И идеш ти по патека и сега кога ќе дојдеш до колата, каде ќе одиш? Мора ќе слезеш од, мислим, од велосипед да скачиш, како да кажем, да излезеш на другата страна, па пак да се вклучиш во патеката. Во Тетово вистински предизвик е непречено и безбедно да се движиш со велосипед. Засега е обележана само патека долж булеварот Илинденска, а проблемите и грешките веќе се бројат. Една веќе исправија. Бетонскиот столб среде патека, за кој најмногу имаше исмевања, денеска е отстранет. Ова позади мене е само едно од местата во Тетово каде треба да се помачите доколку поминувате со велосипед, затоа што треба да поминете преку неколку препреки, како што се паркирани автомобили и контејнери за смет. Од општина Тетово велат дека обележувањето на велосипедските патеки се уште се работело. Допрва ќе се направеле посебни места за контејнерите како не би ги попречувале велосипедистите. Во однос на возилата пак, во содејство со надлежните, непрописно паркираните ќе биле отстранети од тие места.